na ракатка валуме, тоа ракатна да, мати мата. Мата па тој се тоа сирба да дава Европа ги тараши да се. Да. Да се растораши ограда чи да Европа ги тараши. Јо се така да се така тараши. Раси, не се така тоа. Ма па кога си проравали? Па сутре кака на проводи. Да, да. Канал го се